Ова видео мора да го започнам со неколку факти. 600 км за 600 денари, електромотор на BYD, најголема батерија во оваа категорија, 86 киловати, цена од 39.990, акциска цена, и тука ми се постава прашањето дали овој автомобил со овие големини, со овие димензии ќе ги замени дизелашите кои што кај нас се доста популарни. Skywell B11, ова е нов бренд, нов модел на македонската сцена, но исто така нов бренд и нов модел воопшто во светската автомобилска индустрија. Веќе неколку години се произведува конкретно овој модел. Во нивното сопственото портфолио имат и неколку други модели како автобуси, комбиња, други такви комерцијални возила кои што се продаваат во Кина. Немаат некои огромни количини, не е некоја голема корпорација автомобилска се уште како, не знам, Geely и така натаму, но се сериозна компанија, бидејќи можеби ги препознавате по логото како Skyward. Тоа е една голема сериозна компанија во Кина за производство на телевизори, на други такви куќни елементи и опрема, која што малку ми е дискутабилно, бидејќи се толку многу напредни во одредени технологии. Имам одредени критики баш конкретно на таа тема, после тука внатре ќе ви кажам за кратко. Инаку станува збор за сериозно голем автомобил кој што има должина од 4700 мм, широк е 1900 и висок е 1600, речи 1700 мм, тежок 1900 килограми. И она што мора да го истакнам за Skywell B11 е тоа што има дизајн кој што е привлечлив, убав, модерен, кој што привлекува стварно многу внимание. Очекував дека можеби малку повеќе на улица ќе го препознаваат, бидејќи веќе година дена сериозно се вози од една позната такси компанија тука во Скопје и најчесто го користат за возење надвор од државата, покрај тоа што локално тука го возат. Но да, ова е Skywell B11, нов кинески модел, кој што изгледа фантастично, има добра опрема, интересна цена и најинтересното за мене, како што кажав, е опсегот. Апсолутно морам да истакнам дека станува збор за погон на предните тркала со 204 конски сили на располагање, 320 Нм, кои што се перформанси вака на хартија доста интересни. Морам да истакнам дека како електрично возило обично очекуваме да имаме забрзување од 0 до 100 фасцинантно. Тука имаме од 0 до 100 за 9,6 секунди, инаку отворот за полнење е поставен тука напред, странично, што искрено ми се допаѓа. Имате опција за брз полнач и регуларен. На брз оди некаде за 45 минути, додека на регуларниот полнач за 5,5 часа. Голем автомобил е, а тоа нуди и големи практични димензии за користење. Една мала критика, багажната врата ми се отвара малку поспоро од тоа што очекував, но 467 литри багажен капацитет или 1141 ако се спуштат задните седишта. Да, конкуренцијата знае да понуди нешто поголеми литри, нешто поголеми багажни простори, но искрено нема да му дадам толку голема критика, бидејќи сепак е убав широк практичен простор. 467 сепак не се малку, можете да си ги искористите сосема доволно. Имам доста интересни моменти кои што сакам да ви ги споделам со вас, кои што пример е речиси рамна ивицата на браникот и тоа го леснува истоварањето и товарањето на потежок и поголем багаж, и исто така самиот браник не е толку испакнат за да ви пречи, бидејќи некој пат знае да биде рамен, но браникот е уште пола метро повлечен надвор, па баш знае да направи некаков проблем. Имаме една завеса тука која што можете лесно да поставите ако ви е потребно. Нема куки за качалки, тоа ми е една критика. Имате 12 волтен приклучок за струја кој што можете да го искористите, и под оваа даска тука има уште дополнително некоја остава која што можете да искористите како и сега за кабли, за друга опрема за зимно време или за средства ако си го чистите автомобилот, така да доста интересно е. Сега што се однесува до интериерот, кој што искрено дискутабилно за одредени луѓе, бојава можеби наликува како розеникава нијанса. Искрено зависи од светлината. Во одредени моменти знае да биде малце розеникава, во одредени моменти како многу светла карамела. Така да не знам сега вие на светлинава како го гледате, но мене ми се допаѓа. Ми се допаѓа особено со овој кафеав елемент во средината кој што е поставен, но она што е најбитно, ај за бојата нема да дискутираме, најбитно е тоа што седиштата се сосема удобни,
и напред и тука позади, што не секој пат се случува за електрично возило, бидејќи ради батериите знаат да бидат малку неудобни овие седишта, но тука морам да ги пофалам дека не се така издигнати овие долни делови, убаво се седи, ми се допаѓа и наслонот позади, кој што можете се го прилагодувате нагоре или надоле, како што вас ви одговара. Не ми се поставени нозете високо од издигнатиот потоку, баш убава природна положба имам и нормално бидејќи електрично возило тука доле немам никаков тунел, па тоа значи дека тројца патници можат слободно да уживаат тука на сите три седишта и да биде стварно удобно. Мора и тука да ви кажам дека има дрвени елементи низ интериеров и тука позади, но и напред, тоа ќе го кажам за кратко, убава панорама горе, кој што можете да искористите нормално наслон за раката и Isofix куки, кои што можете да си ги искористите, кои што се лесно достапни, бидејќи само го буткате детското седиште и го местите. Исто така на среднава конзола доле имате два USB порта Type A и еден цел голем шуко приклучник, така да можете си ставите и шуко приклучник да го искористите, а сега одам напред. Тука напред, прво мора да истакнам дека станува збор за дизајн кој што е стварно интересен, убав, немам никаква критика за тоа како изгледа. Убави дрвени, можеби се фейк елементи, но убаво изгледаат, искрено, убави се на допир, како и да ги чепнете каде да ги видите. Имам апсолутна критика за оваа пијано пластика тука, кој што секој пат и секаде ја критикувам од причина што да, можеби вака убаво изгледа додека е ново, но при користење знае да се изгребе, знае да се оштети, знае да се извалка лесно и на таков начин да не се чувствувате убаво внатре секој пат, бидејќи ако сте како мене цепидлака ќе ве нервира сето тоа. Голем екран од 12,8 инчен централен инфозабавен екран и 12,3 пред возачот. Критиката што кажав пред малку беше во поглед на екраните, бидејќи екраните функционираат одлично, искрено има релативно добра брзина, но она што ми е критика што графиката не е на така високо ниво, не знам како сега што ги гледаме моделите од ќе кажам повторно, Geely, Chery и така натаму. Не сакам да се споредуваат вака пластично автомобилите, чисто сакам само да ви кажам која е разликата од една до друга графика, како компанија која што произведува телевизори, очекував тука малку да биде подобра графиката. Инаку системите работат добро, иако критиката секој пат ми стои дека сите функции кои се поставени на екранот дека не ми се допаѓа, не ми е практично, ми стои, но мора да истакнам дека од климорот и седиштата, па и камерите се поставени функции тука доле на екранот и тоа возможува при возење лесно да стигнете и особено ми се допаѓа што за климата кој ќе уклучите, можете само да лизгате едноставно и да се ја прилагодите температурата онака како што вас ви одговара. Имаме грење и ладење на седиштата со по 3 нивоа на двете предни седишта, двете предни нормално се електрични, и тоа доаѓа во овој повисок пакет со подобрата батерија. Напред ке возачот имате доволно информации кои што ви се потребни при возење. Критиката ми е едноставно само тоа. Графиката очекувам во одредени моменти да биде така поинтересна, бидејќи конкуренцијата нешто така нуди. Инаку дека е функционално апсолутно немам никакви критики. Морам тука да го пофалам само. Возилово има поминато речиси 10.000 километри, на отприлика оваа бројка на километража знаат да се видат одредени да кажам проблеми, односно да се видат одредени недостатоци, бидејќи секој пат може подобро и особено кога кинезите тоа прво гледаме да го откриеме. При возење ќе ви кажам што приметив и што стварно ми е доста интересно, но сега за сега морам да кажам дека никаде не се гледа трак на користење од 10 км и рачунајте само дека станува збор за користење од многу новинари, од многу клиенти, нормално во компанијата што го користат како службено возило, така да не можам да видам некаква критика, освен дека му треба хемиско, бидејќи толку луѓе сме поминале, не можам да видам критика дека некаде нешто материјалите се подистрошени или покажуваат знаци уште сега дека ќе се истрошат многу брзо.
Тоа не. Убави меки материјали, во одредени моменти се приметува дека можеби му треба мало освежување во одредени пластики, како тука на воланот, нешто доле или околу менувачот. Менувачот ми се допаѓа како е поставен со ова тркалце, убав практичен менувач. Тука овде имаме две остави за шишиње и уште една централна остава која што можете да искористите веројатно за телефон. Физички копчиња тука се спуштени кои што се дел од климата, ми фалат малку повеќе. Под овој централен дел тука имаме уште една остава кај што има и бежичен полнач и исто така USB порт и 12 волтен приклучник за струја. Под овој наслон тука имаме убава голема остава која што е со клима. Би дала една критика само за копчињата од панорамата кои што не се одвоени, пример за напред-назад движење не е одвоено, туку се движи целото копче. Глупава критика, но еве ќе кажам мене тоа ми пречи. И сега останува уште дело да почнам да го возам, бидејќи стварно има многу работи што треба се напоменат за овој модел. Искрено има неколку елементи кои што стварно многу ми се допаѓа што ги размислија. Пример, при секој влегување и излегување на отварање и затварање на вратата се појавува температура надворешна и внатрешна, што искрено мене ми се допаѓа тоа бидејќи ги пратам тие моменти, можеби не секој од вас гледа на сето тоа, но мене ми е интересно. Друга работа што ми се допаѓа многу е тоа што имате стварно удобни седишта, стварно убава позиција на седење, се местите убаво вгнездено во возилото, не седите ниско да мислите дека се како во некој спортски автомобил, но сте вгнездени во самото возило за да се чувствувате убаво, да не се чувствувате како во другите кинески брендови високо па тука да ви пречи овој дел од кровот. Едноставно се седи многу природно, многу очекувано според мене, онака како што јас сакам да биде. Од друга страна, седиштата се стварно убави со овие потпори во кривини, знаат да ве држат многу убаво и многу правилно како што треба. Знаат во одредени моменти да бидат малку потврди, но мене искрено тоа ми се допаѓа, сакам ваква позиција, иако можете се прилагодите како сакате на двете седишта, како што кажав има електрика со возачкото, можете од тука да го прилагодувате, дополнително на тоа имате меморија во овој пакет, што стварно тоа сите овие додатоци знам дека ги има и во другите ривали, но едноставно некаде за тоа доплаќате многу финанси тука. Ова го добивате во овој пакет за 39.990, така да сите овие елементи што ги нагласуваме во глобала се работи за да ви кажеме дека ова го имате во стандардно, не доплаќате нешто екстра од оваа цена сега што ја кажуваме. Во кривини, да, знаат да има благо навалување, благо пливање и очекувано е, бидејќи сепак е фамилиарен автомобил, сепак тежи 1900 килограми, така да нема да му дадам нешто преголема критика за тоа, бидејќи не е пренагласено клатење, само би кажал дека го има, чисто да очекувате, но ради позицијата, па од друга страна не се чувства до толку многу, не е толку многу нагласено. Мора да го пофалам, позицијата на воланот можете се прилагодите според седиштата фантастично добро, некој пат знаат да не може да ги погодат воланот и седиштата на одредени висини, на одредени луѓе, тука мора да кажам дека ми е баш убаво како што треба. Имам критика околу педалите и самиот управувачки систем, што кога се поставени во одреден режим, како нормал, се прелесни за мене и во тој момент немам толку фидбек, повратен одговор назад за она што се случува. Знам што се случува со возилото, во кој правец сум, кога кочам и така натаму, убави кочници има, но кога не е во спорт, знае да биде тоа многу поопуштено. Затоа најчесто го возам во спортскиот режим, кај што го добивам тој понагласен елемент, не спортски да биде као кој знае што сега ќе се тркаме, едноставно да биде понагласен моментот на чувството позади секоја функција која што ја правите. Ми се допаѓа што преку системот можете да влезете во менито едноставно, преголем екран е, да, нема нешто преголеми функции за вака сега да го гледам, да го користам. Тоа ми е една критика, зашто потребата толку голем екран ако не користам нешто драстично, освен навигација или камера во одредени моменти. Но
менито е лесно, можете лесно да го користите, можете лесно да се навикнете на него и она што сакам да го истакнам е дека лесно доаѓате до сите моменти кои што треба ги прилагодите за безбедносни системи, бидејќи има богата палета на системи кои што можете да искористите и исто така она што ми се допаѓа, имате во проценти да прилагодувате колкава регенерација да има при отпуштање на педалата за газ и со секој кочење. Бидејќи со преголема регенерација знаат да се оштетат диференцијалите, затоа убаво ми е вака кога прилагодувам до точно кој процент сакам да имам регенерација. Тоа е една голема пофалба од мене за Skywell. Имате богата опрема, како што кажав, има доста безбедносни системи, можеби графиката повторно ќе искритикувам како тука се појавува, тоа е чисто вака визуелно, но во поглед на функционирање, системите се сосема солидни, убаво реагираат онаму каде што ви треба, не е тоа нешто нервирачки да стварно да ви извади од такт со титкање, убаво културно реагира кога треба да закочува, кога треба да титне титка. Така да мора и тука да дадам една убава пофалница, една убава пофалба, дека стварно системите добро му работат, иако одредени конкуренти знаат да имат и побогата палета на безбедносни системи или понапредна палета. Мене овде ми се допаѓа како функционира. Во поглед на суспензијата, многу ми се допаѓа изненадувачки колку е мек и удобен, бидејќи сепак е тежок 1900 кг и не са малку, и обично ке електричните возила ради батериите знаат да се јави она јавање, клатење кој што се чувствува од батериите, тука да го има во одредени мали сегменти, не е така пренагласено, но еве ќе ви кажам дека да, можете да го почувствувате, но не е така пренагласено и не е така пренападно како што знае да биде во одредени конкуренти. Дополнително на тоа, бидејќи има 20 бандажи, можеби се очекува да биде покрут, сепак е многу удобен за скопски улици и нешто што друго ме фасцинира, одлична изолација. Ке електричните возила обично се чувствува секој шум, секое тропкање, бидејќи електрично возило немаме други звуци. Мора само да кажам околу материјалите, како што ви кажав, 10.000 км се поминати, да, видовме како изгледа сето тоа. Во одредени моменти може да биде сето тоа подобро сработено, односно по-квалитетни материјали да бидат поставени, бидејќи конкуренцијата нуди за нешто поевтина цена, бидејќи знам дека ќе направите паралела, ева конкретно Geely EX5 кој што неодамно го возев, тој колку чини, каква батерија има тука и каква цена има тука. И исто така материјалите и технологиите, затоа ќе кажам да, може да се направи подобрување, бидејќи на одредени дупки знам благо да чувам одредено крцкање на овие пијанопластики. Тоа ќе го дадам како критика, но генерално се е убаво квалитетно сработено на горниот дел од материјалите, убави меки материјали, кои што пак ќе кажам, не гледам знаци на користење, што тоа многу ме фасцинира и тоа многу ме интересира кај секој кинески модел што ја го представам, како после X период на години или километри ќе се покажа. Така да еве тука шанса да го видам во реални ситуации како после толку километри се однесува. Околу опсегот мора да го пофалам дека нуди многу реален број на километри. Ако е кажано 640 километри градска воžња, имате стварно 640, добро, плюс минус некој километар, се зависи од теренот, каде се движите, температурата и начинот на возење, но генерално километар за километар од ситуацијата, комбинирана воžња, они кажуваат дека опсегот е 470 километри и да, кога го земав имаше 476 километри на располагање, поминав некаде околу 300 километри, во моментов надополнував и имам уште 186 километри рейндж, надополнував со спуштање од брда, па тука добивам некој километар, но генерално километар за километар и многу е опуштено возењето, многу опуштено, нема стрес. Обично кај електричните возила тоа го имам како критика, чувствувам стрес
при возење, бидејќи ќе погледам леле што 100 км, дали ќе стигнам, дали ќе ми фата до таму, па кај ќе полнам, не. Ако пише 186, стварно и на автопат можете да ги добиете тие километри. Така да многу голема пофалба за километрите, многу добро опуштено возење. Ретко се случува вака реално да биде, да, и кај Джили било така, и кај MG, и кај многу други, Фортинг исто така. Последен пат најреално вака до оваа мера ми било кај Мазда, така да ќе ги ставам Skywell и Мазда на врвот, па после се останато надоле, во поглед на опсегот колку е реален. И многу ме интересира тука дали на ваков начин, со ваква опрема, со оваа цена и со ова опуштено возење, вас ве примамува да се смените од стандард дизел на електрификација, особено со сите промени во поглед на цени, во поглед на сигурност, дали ќе има гориво и така натаму. Дали вас ова ве примамува и дали вас ова вие охрабрувачки елемент за да се префрлите кон електрификација. И апсолутно ме интересира да пишете во коментар што мислите за Skywell, што мислите за бојата на интериерот, општо за моделот. Што сакате друго да видите наскоро на овој канал, пишете во коментар, направете сабскрайб, ќе апсолутно многу ми значи вашата поддршка и секако се гледаме веќе наредна недела со ново видео. А вие во меѓувреме можете да отидете во салонот на Auto Македонија да дознаете повеќе и за пакетот на опрема од Luxury Plus како и тука и стандардниот пакет и нормално да го извозите, а видите па да ми кажете што мислите за овој модел. Се гледаме наредна недела. Чао!